Како што веќе информиравме, јавната локална библиотека Илинден по повод месец октомври, месецот на книгата, распиша конкурс на тема «Моќта на книгата во ова денешно време не време». Конкурсот траеше до 1 ноември. Ни пристигнаа творби од ученици и од двете основни училишта во градот. Сите творби се навистина прекрасни, меѓутоа ние моравме да избереме од најдобрите најдобри. Избравме прво, второ и трето место поезија и прво, второ и трето место проза. Од поезија, прво место Андреја Димитровска, основно училиште Свети Климент Огрицки, наставник Веска Спасевска. Второ место Ева Ивановска, основно училиште Свети Климент Огрицки, наставник Весна Ивановска. Имаме две трети места од поезија. Првото, трето место е за Ања Николовска, основно училиште Ванчо Прке, наставник Василка Ивановска. И уште едно трето место, Вања Георгиевска, основно училиште Ванчо Прке, наставник Билјана Стриловска. Од проза, прво место, Ана Ангеловска, основно училиште Ванчо Прке, наставник Василка Ивановска. Второ место, Искра Георгиевска, основно училиште Ванчо Прке, наставник Маријана Стојменовска. И трето место, Стефанија Тодоровска, основно училиште Ванчо Прке, наставник Габриела Димитровска. Честитки до сите наградени ученици. Огромна благодарност до сите ученици кои што беа дел од овој конкурс и огромна благодарност до сите наставници по македонски јазик од двете основни училишта во градот за добрата соработка и во време на ковид и кога образовниот процес се одвива во едни поинакви услови, ние сепак одлично комуницираме, одлично соработуваме и одбележуваме настани и датуми. Литературниот конкурс на тема «Моќта на книгата во ова денешно време не време» беше добар мотив и инспирација на нашите ученици од двете основни училишта да творат и во прозна и во поетска форма да напишат прекрасни состави. Ова беше дел од нивното заедничко творештво кое во онлайн наставата немаше да биде со толку силни емоции како денес. Меѓутоа има возможивме на нашите ученици заедно со јавната локална библиотека Илинден на која искрено им се заблагодаруваме за поттикта и за идејата кои не примија каде што со протоколот на пандемијата заедно со нашите ученици кои беа наградени дојдовме да ги добијат наградите и да поразговараме за значењето на книгата, а секако сега се и време на лектири и ја посетија библиотеката да ги земат и своите наредни лектири. Голема благодарност до нашите ученици кои и во ова време, не време, не се откажуваат од книгата и таа активност доби голем интензитет за силен мотив за наредните литературни конкурси што ќе следат. Благодарам. Конкурсот се реализираше добро. Сите пишувавме по некоја творба, искажавме колку има значење книгата во ова невреме. Ти со што се представи? Јас се представив со проза и оваа ситуација ја споредив со една книга «Чудо», која многу ми остави голем впечаток и им посакувам на сите здравје во оваа ситуација и секој да земе да прочита по една книга, бидејќи книгите не заслужуваат да останат непрочитани.